Google ќе купи 100 хибридни возила од Fiat Chrysler за проширување на програмата за тестирање на самоуправувачки возила. Сојузот меѓу двете компании ќе биде најнапредното партнерство меѓу Силиконската долина и производител на автомобили. Според договорот, Fiat ќе опремат 100 Chrysler Pacifica мини комбиња со самоуправувачката технологија на Google. Ваквите возила нема да бидат достапни за продажба на јавноста. Google претходно изјави дека не сака самостојно да гради самоуправувачки автомобили и дека ја разгледува можноста за сојуз со автокомпанија. Извршниот директор на Fiat Chrysler, Серџо Маркионе, изјави дека компанијата е во преговори со компанија за напредна технологија, но не даде дополнителни детали. Директорите на други автокомпании како Ford, General Motors, Daimler и други се претпазливи околу создавање на сојузи со Alphabet или други технолошки компании, бидејќи се плашат дека ќе бидат сведени на ниво на производители на хардвер. Тие не сакаат да гледаат како Alphabet прави поголем профит од податоци кои се генерирани од страна на возилата и нивните патници. Сепак Маркионе е убеден дека автомобилската индустрија троши капитал и има потреба од промена. Тој го помести фокусот на компанијата кон елиминирање на долгот на Fiat и зголемување на профит. Потенцијалното партнерство со Google би му помогнало на автопроизводителот во оваа мисија. Дијалогот продолжува со луѓе кои се заинтересирани за истражување на нивната релевантност во автомобилскиот свет и ние ќе продолжиме да им помагаме да успеат во тоа, изјави Маркионе на тема работење со нетрадиционални автомобилски компании. Независни истражувања покажуваат дека самоуправувачките автомобили придонесуваат до значајно намалување на бројот на сообраќајни несреќи, затоа што дури 90% од сообраќајните несреќи се резултат на грешки направени од страна на возачите, нешто што во случајот со самоуправувачките автомобили не би се случило.